Добро вечер. Четвртог, 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube со Маско Ефто почетно гледачи, 20 дена, во нема кажа нова, прва емисија во 2022 година, срекни празници, срекна 2022 година, само убај работе да ви се случуват во оваа година, вас, на вашето семејство на Република Македонија. Вечер имаме едно одлично интервју, како што е редо да почне одлично годината, 75 минути интервју, Любомир Фрчковски, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Добре ден, Фрчковски. Стрекни празници, прва емисија во новата година. Ај, субосарно. Да, субосарно. Да. Што се случува Македонија? Власта на зајав, како кула од карти се сруши? Па не, знаете што? Тоа може да искочи од една мала дистанца и добра процена на зајав, иако не ни се чинеше така. Бевме сите збунети од таа негова одлука, посебно затоа што лошо се поврзува резултатот од локални со последици у национално ниво. Тоа во принцип не се прави. Локално е едно, национално е друго. Не треба да ги поврзуваат и не треба на тој начин да ги повлекувате консеквенциите. Емотивно, доста една емотивна реакција. Е, емотивна реакција, меѓутоа за него е може би добро. Он 2,5 години, ако ова трае до крај, ќе биде мирен од дистанца, ќе ја погледа, после ќе направи пресметка дали ќе се враќа и како ќе биде тоа може да искочи окей проценка, му се наместат на некој начин картите, тоа е една приказна лична. А второ е што он ги заврши главните работи за сите нас. Како сака да отиде, човек треба да го поздрави тоа. Мислам да го поздрави неговото дело, не да го поздрави неговото одење. Он направи нешто за нас, што ниједен од другите заедно да ги собереш политичари во тој краток период не го направи. 20 години се создаваше фама дека вие ќе опродадите името. Дека Фрчковски ќе опроди името. Фрчко збори грчко. Да, скетчови и скетчови беа финансирани, да, нарачувани, правени и така натаму и така натаму. И не го продавте ви името, нели? Други го продадоа името. И сега имаме трета влада, ако ги рачунеме првата влада на Клюсе, па првата влада на Заев, нели, која после Француското вето, трета влада на Заев, која де факто паѓа поради некоја блокада. Дали е тоа грчка, дали е тоа француска, дали е тоа бугарска блокада. И кога се сврти на нас за човек, ако имаме три паѓање на влади во 30 години поради такви процеси, то не може да биде случајно. Значи, некој игра точно на таа карта, што мене ми дава за право да се посомнувам дека работите се донесени до точка на решавање. И дека сега последниот обид да бидат работите спокувани или уништени. Да, ама тоа нема врска со паѓањето на Заев. Мислам, не е така, не можам така да го... Не го гледам јас така. Тоа е сепак врзано за неговата реакција за и разочарување од поддршката на населението околу локалните избори. Тоа е секако поврзано со тоа. Инаку, практично, Заев ја проби работата и кај последната блокада. Ние имаме P+1 точки кои се во основа договорени, надвор од оваа рококо ситуација, кај што ни објаснуваат, даваат изјави, нашиве нешто, ова се... Кај што сме бетонирани околу двете. И така се глупира. Не е важно, тоа се е едно рококо сценарио околу една структура која е веќе готова, која е преговорлива и добра, сите тие што ја знаат. Во таа, во тие точки... Има ли тамо елементи кои може да бидат штетни, опасни? 5+1 е. Отприлика вие сте виделе дел на таа структура или на тој пакет на преговори. Дел сум видел јас или сум слушнал дел за одредени елементи внатре во тој пакет. Тоа е веројатно издоговарано уште пред оставката на Заев. Имаш одредени индикации дека уште во текот на летниот период пред вториот круг или третиот круг на избори во Бугарија и пред вторите претставателски избори на Румен Радев, дека се тие испакувани и издоговорени. Има ли според вас елементи од тој пакет кој може да биде проблематичен? Значи, основната работа е драма од која се прави, која служи за мобилизација на националистите во Македонија, пред се, ке кажам. Тоа е јазикот македонски е проблематизиран и идентитетот на народот. Тие две теми, сосема е коректно што велат они, не се тема на преговори, нема да бидат, ниту се вклучени на било кој начин во овие P+1. Јазикот има една формулација, меѓутоа воопшто не е околу изворноста на јазикот, околу автентичноста на јазикот. Значи, во таа смисла тие се трните на страна, односно можете да извлечете похрабра заклучок дека во таа смисла ние сме победиле кај тие точки. Значи, да се разбереме, тие две точки не се на маса,
Нашиот концепт победува тука. Сега, другите пет се оно што може да се преговара, кај што нема такви сензационални елементи кои ние не можеме да ги преговараме, тоа се текало црвени линии. Значи, слична формулација што е како ке Грција дека не се преговара за идентитет и не се преговара за јасик. Тоа се двете формулации, нели кои беа клучни со Бугарија, 45-та година или 44-та година, тие зима како камен мегни, како временска некоја точка, од каде што ние настануваме, нели? Па дури во формулациите кои Кирил Григоров и Жилјо Жилев ги праве, Лјупчо Георгиевски и Иван Костов, формулацијата која на крај беше договорена дека тоа е напишано, подпишано согласно јазиците или македонските бугарски, согласно уставот на Македонија, уставот на Бугарија. Да. Тие формулации сега се избегнати. Во она 5 плюс 7 пакет, ајде условно да речеме. Да. Да, во првата точка е избегната таа формулација, чисто се користи терминот македонски јазик и тоа е многу важна работа. Исто така, бидејќи за нас не беше прифатливо, бидејќи тоа е формула на билатерална релација, симетрична беше. Македонскиот јазик согласно устав и бугарскиот согласно нивниот устав, но тоа е билатерал. Нашиот јазик е признат, ево, книгата на словенски јазици на УНЕСКО, и не имаме сега на меѓународен план таа формулација да ја употребуваме, нема никаква причина. Што и Коцијас го кажа. И Коцијас го кажа, и тоа го кажа, и тоа помина. Према тоа, чист македонски јазик, кога е кодифициран бугарскиот, кога е кодифициран нашиот, тоа се факти. Доколку тоа не се дискутира, не дискутираме за потеклото на македонската норма, како ја вика, кодификација, македонската јазична норма. Тоа прашање не се споменува, ние имаме еден наратив за тоа, бугарите нека си го имаат својот, нас тоа не ни интересира, али тоа не се расправаме околу тоа. Тачовски, кодификација и постојање на јазик се две различни работи. Да. Бидејќи говорни јазици има 10.000, официјални јазици има 200 или кодифицирани 200. Бидејќи да се кодифицира еден јазик, треба да биде формирана државата. Тоа е суштината, нели, на процесот. Прво е формирана македонската држава, па Блаже Конески го кодифицирал јазикот, но кодифицирал нешто што постои. Што сега, постои, така е. Отприлика. Сега, да, тоа ќе биде македонска норма. Тоа ќе биде приказната, бугарската приказна ќе биде, нели, поистоветување на кодификација со постојање на јазик, а нашата приказна ќе биде дека кодификацијата значи само нормирање на нешто што веќе постои. Терминот е јасен во ова, не се користи термин постоење на македонски јазик, туку се користи кога е кодифициран, како што е кодифициран албанскиот во Битола, како што е кодифициран бугарскиот во година. Значи тоа е факт кој не го дискутирате, но не расправате за потеклото и длабочината, автентичноста на нормата. Што не расправате за тоа? Остануваат нашите приказни различни, ние завршивме таа работа и тоа успешно завршиме. Сега вие можете да ако опозицијата или Мано, ако сака да каже проблем, гачки, може она да место кодификација да рече, еј, ово го направија кога постои. Значи, таа злоупотреба не можете да избегнете. Битно е срцевината да се фати на јавността, дека екстреми ќе има на едната и на другата страна, ќе има екстреми. Гледате, сега се обидува да ја вратат бугарската декларација. ВМРО ДПМН последните 10 дена, да ја вратат бугарска декларација, да ја вратат декларацијата на македонскиот парламент, а со овој пакет 5 плюс 1 е избегната и бугарска декларација, условно речено, и избегната да. И македонска декларација. Се протно така. Помеѓу тие две декларации, тој умешноста на тој пакет 5 плюс 1. Да, и обратно, националистите, па и овие кои го критикуваат тоа, или се љути на не земале министерско место, де факто зборуваат, они ја прескакаат тој план кој е готов и решен, бидејќи тој не е проблематичен во основа идеолошки, и се враќаат назад, ама бугарите види што кажа во декларацијата. 2017, да, кажа. Кажа ли они? Тоа сега ќе си го проголтаат во еден период кој се надеваме дека ќе биде до почетокот на летото, ќе видиме како е. Сега е практично периодот, условно да го наречеме, спасување на бугарскиот образ во основа. Сега ние ќе расправаме по разни комисии, што ќе расправаме? Одма можеме да се договориме. Кој веќе е договорено. Едно тоа, второ за економска соработка околу договорот, све можеме да се договориме. Што сака? Океј е тоа. Тие сака да пратат одредена порака, па и посетата на нивниот премиер, да се поклопи со 30 годишнината на бугарското признавање на Република Македонија. Приказнате дека Бугарија прва е признала Република Македонија и дека Бугарија всушност цело време се залага за независност на македонска држава. Тоа беше символиката на посетата одложена, па случајно, нели, пред два дена, односно завчера. Да, да, тоа е суштина. Значи, тоа
Предпоставувам дека бугарите веќе сваќа дека имаат промашено, дека имаат пенал промашено на празен гол и сега се обидува да се вратат на првичне на состојбе, дека не се тие некој што ја кочи Република Македонија, туку се држава која прва е признала Република Македонија. Да, имаат второ, тоа е прво, второ, целиот контекст го префрлија од расправа за јазик и идентитет на почетокот на прашање за човечки права на бугарите. Гледате сега, човечки права се преговараат. Така, да биде поставен дел на уставот. Да, и колку да, колку не, тоа е приказна која никогаш не исцрпувате и стално е корисна. Целата методологија ја префрлија, иако држат некаков, некаков став, кој ќе видите Радев посебно, на некаква активност. Активност и тоа некаква цврстина, некаква острост и така натаму. Војничка некоја. Да, да, он е лошиот полицаец, се, овој другиот полицаец и таа приказна ја играат. Меѓутоа, де факто, кога ќе го разоткриете пакетот, вие гледате дека има субстанцијална промена од почетната позиција, која најважната работа е 5 плюс 1, тоа е договорено, значи што е договорено, сега видиме тоа ќе го стават они во овие расправи на маса, надвор од реториката формиравме комисии. Комисиите што ќе решат за 5-6 месеца? Тоа што е решено. Тоа што е решено, ќе го потврдат, ќе го напишат на овакво, окей, во ред. Сајте, кажете, и сега... Дека заед веќе ги има испреговарано 5 плюс 1. Па ја мислам дека они ги имаат впечатокот дека и во тврдата и од помеката линија се имаат согласеност со тие формулации бугарска. Значи дека Заев кој е давао ставката, тоа е веќе готово. Тоа е веќе готово. И тоа веќе он го има завршено. Сега нормално има сега детали на преговорите. Кај што финеси ќе се пеглат, ќе се дотерува. Еве сега ова колу спомениците, има некои работи кои треба да се допеглат, али главната линија е поставена. Се обадат Стив Наумов, гледате, Каракачанов говори, значи они точно знаат на кои споменици предпоставувам дека ќе атакуваат или ќе... Ние имаме куп споменици со тоа, некој дел, има, тука сакам да споменам дека не е само наш проблем, тука е европски проблем, значи насловот бугарски фашистички окупатор, италијански фашистички окупатор, не може лесно да се смени. Европјаните имаат проблем со тоа. Тој дел од историјата, они се обидуваат да го замрзнат во едно моменто. Тоа е тежок дел од историјата, мрачен за нив, али е битно да него реванкира стално, има дури кривични пријави за denial Holocaust. Значи важно е, не можеме дури да сакаме тоа да го направиме, значи, не можеме да говориме и да се договориме, не можеме да избришеме бугарски фашистички окупатор. Не можеме да го избришеме. Можеме да модифицираме кај еден два споменика, нешто правиме бла бла, ама не можеме да го избришеме тоа. Бугарите велат дека има преку 1000 споменици. Да, има повеќе. Дека има повеќе од 1000 споменици на кои пишува бугарски фашистички окупатор. Да. И дека веројатно не е возможно да се избриши на 1000, поради тоа што го велите реакција на Европска унија како одредено прифатливо цивилизациско право и така натаму, ќе се оди на одбрани споменици. Тука ќе тоа ќе личи малку, тоа ќе личи малку и на пазар. На пазар. Значи ние нема да разговараме за тоа. Не е тоа нешто што треба да го скандализира еден народ со самодоверба. Сега да кажете дека наместо да расправаме кој е Самуил, кој е Гоце Делчев, ќе расправаме на кои 15 или 20 споменици ќе биде трнато бугарски фашистички окупатор? Веројатно ќе биде сведено на тоа да едно 15-тина споменика бидат на различито именувани, сега кои се тие треба се преговара. Тоа ќе биде... Тоа ќе видиме кои се... Може да ќе барат. Некои, ако се битни за нас, може би нема да преговараме за нив. Некои, тука, али видите, од 1000 и кусур споменика на 15-тина, тоа е типичен извлекувачки концепт да се извлечеш, да си го спасиш образот со нешто. Тоа е американски концепт. И тоа да не го видиш, да не го видиш кај бугарите, значи да си навистина без никакво самодоверба во собствениот народ кај македонците. Не го гледаш дека бегаат од тоа сега и сега помогни им да извлечат, да искочат од тоа, за да си го реши собствениот проблем. Имаше една теза дека американците се пасивни, дека не се вклучени во процесот. Ковака е гледаме работата пакет од 5 плюс 1, тоа значи дека американците биле вклучени во процесот, го донеле до точка на решавање и сега веќе нема што да се плеткат и да се мешат. Нема потреба да излегуваат напред и да нервираат. Да иритираат. Да иритираат. Од друга страна го имате овој проблем стратешки околу Украина, каде што Бугарија е сепак важна држава. Затоа е внесена во НАТО. Поради таа геополитичка позиција. Важна држава е и тука сега еден регионален баланс се прави, но тој нас не ни пречи. Во контекстот на преговори, во ова што зборувавме, деталите кои се битни за нас,
имаме добар, добар пакет да видиме тој како ќе искочи во јавност и како ќе се до финализира, до тюнира, тоа може да се направи релативно брзо. Ова колку време ќе им треба нив, тоа е спасување на бугарскиот образ, али под наводници, али окей. Ке се обидат да искористат таа позиција во однос на Украина и колку ќе се заострува кризата во Украина, па Бугарија од Варна до Одеса е 150-200 км воздушна линија, има директна линија. Затоа се внесени Бугарија и Романија во преку НОК, преку трупа што се вели во НАТО и Европската унија, тие ќе се обидат да ја капитализира таа своја позиција. Посебно таа една, ајде да речеме, територијална безбедносна позиција во однос на украинското прашање. И во однос на молдовското прашање, Бугарите имаат 5 или 6% малцинство во Молдова, имаат малцинство во Украина, поранешен бугарски имале молдовците бугарин кој бил со потекло премиер на својата држава, значи тие ќе се обидат сега тоа да го материализираат. Ке биде ли сега притисокот засилен врз Македонија за да можеме да попуштиме, за да можат бугарите да го спасат, ако ве велите својот образ? Да, меѓутоа нема, велам, нешто од тоа, гледате, многу интересно е тоа. Од кога тие П+1 се договорени, значи нема на што веќе да ни вршат притисок. Приказната е завршена. Сега треба да ја и одиграме она крешендо на театарот, да го завршиме, да видиме тоа да го направиме како што треба, без грешки, пошто ние имаме собствени демони кои ги гониме внатре. 30 години. Па, па и не само тоа, него опозицијата тоа никако не го собира како национален интерес, туку го третира како мотивирач као основа за напад на власт. Од друга страна, екипата која преговара сега ќе треба да се рекомпонира. Хокерски измени се некој направени, првпат некоја кадифена, некоја промена, револуција во рамки на СДС само е направена. Да. Од позиција на власт е сменета без малку половина од гарнитурата, Заев, подпредседатели, двајца, тројца и така нат, генерален секретар, значи целосна една промена е направена во работна партијата. Што ке ВМРО, условно речено, не е направена, дури е апдейтирана, дури е засилена таа позиција на гуревизмот во рамки на таа партија. Многу интересно тоа, во успева СДСМ да го направи тоа, тој демократски капацитет го има, они имаат друг проблем. Кога видите резултатите, проблемот е што СДСМ ги баталува своите гласачи од која ќе дое на власт, што ВМРО никогаш не го прави. Она е, ВМРО е комунална партија и партија сервис и за себе, меѓуто и за гласачите. И така се држат тие 300.000 што гласат за нив редовно. Сега се има друг проблем. Он на своите гласачи ги подзаборава и тие ја казнуваат. Практично на изборите ВМРО има добиено помалку од 2017-та, кога има катастрофален пораз за 20.000 помалку и се колатерални победници. Сега се има 60% помалку гласање од нивното гласачко тело. И они треба да го анализираат тоа. Овие 2,5 години, таа партија, 8, сервисирање на државата, треба се посвети на своите гласачи. Тоа партијата го прави. Може да јас и ти не го правиме, може да јас и ти можеме да се понашаме генерално, да држиме општи ставови и така натака, па партија мора да ги сервисира своите гласачи. Затоа се партија, затоа се формира никоа партија и не се. Тој елемент мора да се, бидејќи тоа е производ на гласањето. Елементарна анализа ќе го види тоа. Гледате, Фрачовски, 2004 година Гуревски првпат има 440.000 гласови, референдумо за територијална организација. И освен на локалните избори 2017 кога има потврлено во мандатот на неговото владење, тој никош не паднал по 430-440. Прв пат ги обезбедо 2004 година. Како ги обезбедо 2004 година? Тој ги негува, ги елементира, ги финансира и ги одржува во кондиција. Тие 440. И тука додаја еден дел што краде регуларно, преку лични карти, вештачки. Тука има еден додатен дел од 10.000 додава. Односно, сигурно, не знам, може да дотеруваат и до 50.000 украдени ова што го Албанија од ована, али еден дел стално гласа, тука еве сега го гледате, тоа не е случај. Кога СДСМ е на власт, они имаат 300.000, нешто по 300.000. Да не ни избега само. Кога говориме за фашистички окупатор, ние имаме министер за надворешни работи од партијата ДУИ. Освен италијанците, бугарите, германците и балистите биле фашистички окупатор во Република Македонија. Може тоа да има проблем при формулацијата на тој пакет 5+1? Речеме како ДУИ тоа ќе го продади ке својата јавност врз база на тиранската платформа, нели тие го градат наративот дека албанците се дискриминирани, дека извршен геноцид врз албанците од власт некој 912-913 до 956 година, дека ако не бил тој геноцид, тогаш албанците би биле во најмала рака бројчено рамноправни на македонците.
Дали тоа ќе може да представува проблем во тој пакет ќе ни избегаше теза да посебно што сега за два месеци ќе чекаме и резултатите на пописот, тоа ќе биде еден нов калабалак, колку се, како се, 15-20%. Не верувам, мислам дека, видите, по некој пат треба да бидеме сигурни у себе, некој пат, знаеш, треба да примиш и комплимент, да знаеш да примиш и победа. Македонците им оди тешко тоа. Во овој случај, например, они имаат коректен партнер кај албанците. Во власта и тука таа подршка околу проблемот со бугарите е стварно на вистина од албанците коректна и треба да ја примиме како окей, тоа е добро. Бидејќи немавме удар од Никола Димитров кој велеше дека не верува Бујар Османи бидејќи албанец. Тоа е на вистина низок удар, е, мислам то такво плачење за фотелјака од него стварно не сум видел во историја овие 30 години, меѓутоа и тој дел е на вистина низок удар, меѓутоа посебно што доаѓаат потписник на преспанскиот договор. И ние кој формално можете да му кажете го продава името со тој потпис, дури не ни Заев. Така е, потписник е Никола Димитров, знаете сега, ударот не доаѓа од опозицијата, ударот не доаѓа од Христијан Мицкоски, Александар Николовски или не знам некој од таа екипа, туку доаѓа од Никола Димитров кој со својот потпис го верифицира. Дури прескокнате нели тогаш. Да. Георги Иванов. Една грда патетична мала епизода од човек кој не знае да падне елегантно политика. Елегантно треба да знаеш и да паднеш. Мислам, тоа не е бизнес кој цел живот елементира. Поготово ако нема логистика, каква што секогаш он имал од фамилијата да му ги довршува тие работи. Тажна една приказна, али ќе заврши брзо затоа што имаме договор кој е чист и јасен и кој не може да се фрли сенка и кој ќе искочи во јавноста јасна. Трчко си, тоа е екипата на Борис Рековски, и Стео Пендаровски, и Никола Димитров. Никола Димитров е советник за национална безбедност, поводи амбасадор на Македонија во Соединетите Американски држави, на негово место доаѓа Стео Пендаровски од помошник министар, подоцна и портпол на Министерство за внатрешни работи. Значи, таа екипа на Борис Рековски сега доаѓа на клучни, или беше на клучни позиции, едниот го испреговара договорот со Грција. Пендаровски е председател на Република Македонија во мандат кога Македонија станува членка на НАТО и може би да ги отпочне и да добие датум за почетокот на преговори со Европска Унија. Остана опашки од таа 2001. Македонската јавност се уште го доживува толку пораз, ко капитулација. 21 година веќе помина. Не, знаете што, кога го јас, пошто јас бев таму најдиректно тогаш ептено, нака, и тие травматични моменти кога вие, кога имате притисок жесток до загрозување на животот, е, го памтите, посебно важно. Значи, 2001 година Борис ја презема таа одговорност да донесе еден акт од кој партиите бега и кој мораше да го донесе и кој добро го донесе. 1,5% имаше подршка тој период, кога не мојавме по улици да излагаме. 1,5%. 1,5%, тоа Хорхе го постигнал тој рекорд сега брзо. Иначе никој не паднал толку многу и Македон. Сега, 62% македонци го поддржуваат истиот Еохридски договор. После 20-30 години, е треба да издржите. Али 6%. Така да неам ја проблем. Мислам дека нема проблем кај македонците. Се они гледаат дека Охридскиот договор е всушност рамка од која Дуи не може да излезе и да направи федерализација. Пошто следниот чекор би била од Охридскиот договор само федерализација, никаков друг чекор нема. Значи тој сега го држи системот на унитарна држава добро и затоа е таа поддршка од 62% кон Охридскиот договор, ама требавте да преживеете 20 години. Бидејќи два договори се извлечени. Кај овие двајца што ги споменувате, мислам тој кадар кој го викате вие, имам малку јас се сеќавам дека имаме долгови ние, не сме без долгови. На пример родењето на Никола Димитров во Вашингтон, што беше една супер клиентилистичка ситуација. Воекна војна. Не само тоа, него татко му е у Москва. Во исти период. Во исти период. Ово иде у Вашингтон. Тоа не клиентилизам, тоа е супер клиентилизам. Значи, он зборува сега дека се бори против клиентилизмот у партија, он е дете на најголем клиентилизм. Ајде, ово не е важно. Во АРМ, по зградата на АРМ, седиме с неја јас, Доста. АРМ. АРМ, Доста, Гјунер, и оној Јолевски, мислам дека беше. Зоран Јолевски. И го убедуваме Трајковски да го пушти амбасадор у Вашингтон, ова дете во. Ја тука аргументирам дека он беше кај мене демонстратор, дека е умно, дека во таа смисла може да биде млад, ај сега не е важно. Помогнавме да отиде, не го помогнавме, а директно го ставивме на маса да отиде у Вашингтон. После тоа, памтам една сцена, после која го симнав под радар и престанав да мислам за него, воопшто, кога бев присутен на таа сцена,
кога влегувам во резиденцијата на Борис, он разговара со Никола, го моли Никола, човек кој го пратил татко му и него на амбасадори, го моли 45 минути седам тука и го слушам, да ја каже на мајка му, покојна сега Ратка, да не лобира за Кедев да стане нивни кандидат за председателски избори на ВМРО, туку да го подржат Борис. Рекам, Борис е човече. Врати го детево, врати го и татко му назад. Ти си ги пратил. Што ги молиш? Го моли човече. Та една сцена ментално заврши кај мене таа приказна со мојот бивши демонстратор. А Пендаровски е друга приказна. Пендаровски е многу покоректна приказна од ова. Јас го донесов него во, де факто, во аналитиката во МВР. Исто така беше моја сугестија до Борис да го земе кај него. И он праши, Борис прашуваше. Два тројца сме со него. И беше, и стварно мислам дека е тоа коректно. Коректно решение. Он е добар, беше одличен тамо. Беше после поврзан со екипата на, нормално, на Чокре, на оној Диме Гюрев, стана портпарол на... Тоа беше ОК, он ја одработи таа работа професионално и добро. После беше ке Павле Теренов, нели, помошник, министр за аналитик. Да, ОК. Имеше таа кариера, беше ОК. Беше има полициска една полите кариера, отколку... ОК, знаете, пола од овие преговарачи ве сега околу вас, офицери. Како Путин. Се офицери, ОК е тоа. Мислам, да... Пендаровски сосема поинаква приказна од... Што се шо беше Рачинова, ке се вратим позад, шо беше Рачинова 2001 година, вклучен сте во целата таа приказна. Сега вадат, нели, пред еден месец на социјалните мрежи извадија некои нови документи, некои нови докази, 100, 150, 200 американски војници извлечени од Рачинова. Тоа на порталите беше... Не, Рачинова беше приказна во која ние не можевме да изведеме добро. Инаку Солана беше предходно тука и му даде рок од 12 дена. Бак, буквално памтам 12, не знам зашто 12, зашто не 14 или 10. Нече 12. 12 дена на Борис, вика, решите го Рачинова, ние ќе гледаме на друга страна. Значи, не 2 дена, не 40, 12, 12 дена. Не може, значи, Љубе качен со двогледот од Белвија, гледа работа, артилерија, не можете со артилерија. Значи, мора да ги пуштите вашите луѓе, тоа е рискантно да имате жртви, и потоа се чисти куќа до куќа. Овие се укопани у подрумите на Рачиново, и што артилерија? Артилерија ќе направи килим од Рачиново, тие луѓе се па повторно внатре, кој ќе трнете, ќе имате жртви. Тоа не сака нашите да го направат. И кога помина тој рок, и поради слабост на нашите да не го направат тоа, американците видоа, не видоа, векам, ви тоа не можете ви да го направите, ние ќе пратиме, ќе ги извлечеме и ги однесува, дојдува, ги извлекува и ги однесува у Косово. Тоа е приказна, проста е приказната. Не е храбра за нас. Го решија тоа, ни помогна, да не се фалиме тама, ни помогна, ги извлекува, без жртви тама, не падна сериозни жртви кај нас. А иначе додевме куча у куча, ке имаше жртви. Али така се чисти реално теренот, кој реално го освојуват. Ова беше подарок од американците со автобуси, не ги разоружува нормално, него топ танги собраја и однесо. Тоа беше Рачинова. Шоски, по втор пат ни се во Португалија, 92-ра ни се во Португалија, и сега овој почетокот на решавање на македонско-бугарскиот пакет 5 плюс 7 почнува со португалскиот предлог, кој го дават португалци, да подосна го коментират, па една несрекна тамо дипломатка нивна, тоа го искоментира со потекло на и така натаму, но суштината дека португалците нас не се јават два пати. 92 година не се јават со португалскиот предлог, нели со Грција, па ја владата на Клусиби, са не се јават по втор пат португалците. Како историјата за Македонија, за македонци да се повтора на некои 20, на 30 години? Не знам тие кругови, дал може така се излеша. Првиот беше многу лош. Тама бевме со, кога ни го сообщија тоа, бевме јас и Денко во Лисабон. Значи, на мене и на Денко и уште два тројца нија сообщија Лисабонската декларација. Најтешката. Која беше катастрофа, бидејќи тоа беше... Ова е да нема во името на Македонија, обшто пријавка македонски македонец. Македонска држава. И, меѓутоа, има и ништо интересно како се гледа тој проблем. Тоа беше прва ситуација во која Македонија со институциите се спротивстави на Европската Унија. Значи, вие немаме таква друга ситуација, кај што ние сме рекле двојка сте вие, не ние гајле, осен вака што лупаат пред избори. Никогаш не сме се спротивставиле. Тоа е прв и единствен пат.
Киросов говор, парламентот ја одбиваат декларацијата. И после си у дупка. Сега може да ти изигнорираат, може да ти речат марш. Сега ние искористиме ситуацијата што сме европска држава, да сме афричка држава, че не речат марш, бе, седите тамо, скапите. 30 години. Скапите 30. Почто сме европска, доаѓаат, тука се уфрлуваат британците, со Единбуршкиот, ја се извлекуваат самите себе, нова декларација, значи аменуваат својата за месец-два дена, што е понижување на Европска Унија во однос на нас. Значи, тоа е интересен момент кога вие сте во шок поради лошата ситуација, али не заборавате, тоа е самодоверба на нацијата. Вие сте се спротивставиле успешно на Европската Унија, имате нова декларација која вас ви ги отвара патот кон Европска Унија. Тоа е добар потез. Тука е два процеси. Да дојме до Бугарија, мислам и до финалето, ние сме поминале, јаме мина труд. Сме поминале многу фази во сите тие процеси на преговарање, на турбуленции, на кризи во Република Македонија. Првото е Грилакис. Не сме имали јас и вие интервју на таа тема. Јас сум имал со Григоров, сум имал и со Грилакис. Григоров после во мемарите имаше една неумешна обид за една неумешна манипулација на целата таа работа, амфори, саати и така натаму и така натаму. Но суштината на тој процес е дека се влегло во пакет на преговори за можна конфедерација на Македонија и на Грција. Тоа Грилакис го кажа, дека за слава Македонија се разговарало. Всушност, тоа е она нивна стратегија дека македонците се хеленизирани или словенизирани. Хеленизирани се во Грција, словенизирани во Република Македонија. И тоа е есенцијата и на преспанскиот договор кој е потпишен. Тоа се два договори кои се од пакетот извадени од страна на американскиот претседател, тоа е преспанскиот договор, тоа е Охридскиот рамковен договор. Затоа вам морам молчи во однос на тие две прашања. Имаше суштински преговори помеѓу Македонија и Грција за конфедерација таа 93-та година. И која е логата на Грилакис? Вела дека Грилакис на вас, на маса, не вас, него на македонската држава на безбедностни структури, им ги стел сите информации за Албанија, пирамидални штедење, пајење на и така натаму. Тоа да, меѓутоа он немаше таква позиција. Прво беше, не беше он човек кој бе подготвен од Грција да донесе некаков предлог, сепак беше бегалец, против кого имаше реални кривични пријави во Грција. Така што он имаше бизнис со Црна Гора, со нафта, Хелени, и тоа го правеше преку Албанија, да, со таа линија, и он не беше у позиција да преговара. Он едноставно замоли за седи близко до својот бизнис кај нас, што за нас беше триумф да ви пребега кај вас, значи сериозна држава сте, шеф на военото разузнавање на Грција, во која сте во најголема тензија. Ние им го представивме Грилакис и на американците и на свето, беше транспарентно. Имаше тоа скриено, он беше сместен тука во Панорамика, сега што е тука во Панорамика цело време. Историски објект, Панорамика, стана бегство и така, криење бегалци и така. Да, и стално беше покриен како што треба, полицијата си го покриваше, немаше тука никаква драматична се приказна околу него. Он се состана еднаш со Григоров, меѓутоа после еден извесен период, но немаше позиција он да предлага нешто. Предход не имаше ли преговори? Тој ги кажува во своите мемари. Бе, тој ги кажува нешто, малку си ги додава, знаете, да покаже дека он бил личност која не бил бегалец. Не, немаше он позиција, капацитет таков да носи предлози. Он го тераше својот бизнис и можеше од овде да го тера релативно комотно, бидејќи не се однесуваше на нашата територија. Не е со Хелиник Петролиум, туку се Мамидакис, тие се покритска линија, нели, Мицотакис, Мамидакис, таа е таа, и Романија, нели, врската со Романија, што имат православната. Да, и тоа заврши така, што заврши беглом, без драма некоја посебна. Сега, Киро, веројатно и после атентатот, таа меморија поинако ја интерпретираше по-херојски за себе. Што имам разбирање, може би, а и не знам кој му ги пишувало мемуарите од тие советниците, па така, ти кои беа исклучени, обште по цела темата нема никаква врска. Сега, Србите, така што тука не му замерам на стариот тоа. Србите сега ја вадат она приказна за последната средба, ден пред атентатот Григоров Милошевич, и дел од ова екипа на Милошевич веќе почнува, барем една или две години, да пласира одредени информации, разговараме за конфедерација, за царинска унија и така натаму и така натаму. Вие сте тогаш министр за внатрешни работи. 93-та не можат уни, имаат формален предлог за поделба на Македонија. Тоа у мемуарите на Желев го пишува. Значи во таа авантуристичка политика на Милошевич кон јужните Срби, они ги викаат, тоа е Пашичева
операција, они имаат западни и јужни Срби. Западни се овие во Босна, јужни се кај нас. Малку имаме ние среќа од тие јужни Срби. Иначе Пашичевата операција е према југ, секогаш таа доминација историски во српската политика. Сега они сметаат ако ќе завршат со Босна, ние сме лесен плен. Така е. И предлогот 93-та е подолбачовечево. Таа авантура се на земја која членка на НАТО и на земја која прва не признала со амбиции да се сближи со нас Бугарија и предлагаат формална поделба. Тоа е 93-та година. Никакви конфедерации, они границата на средина кај Битола кај стегнеа и толку беше причата со нас. Сметаа дека ќе имаат некаква подршка квислишна кај нас, а имаше квислинци кај нас просрпски кога сакаш. Или сега. Движење Славија тама имаше, кога сакаш тоа имаш. И во таа смисла тука немаше приказна. И во тоа светло ние влагаме во Обединети нации со оваа мора 93-та година. Со оваа мора привремено име за тоа, изборот е следен, ја држиш државата надвор од безбедносниот колективен систем, изложена на ваков тип на предлози, кои во таа година паѓаат, или влага унутра и колку толку сме некако покриени човеч. 92 година, американци, тоа е клучниот момент за Киро, кој во оваа, значи, ретроспектива не се гледа, он има неколку потеза направено. Неколку само големи политички потези, кои ја детерминираат сликата. И све друго можете да му простите, прежвакате и така натак. Едниот потез е како ја влече Македонија кон независност, има мирно и соодлагање, што многу ги нервира овој напалените ВМРовци, али он стално е чекор после, ги пушта. Таква е декларацијата Глигоров и Зетбегович, он го знае својот народ. Она кој сфорсира на референдумот кој добија кон Црна Гора, ПС-ПС. И што ќе правиме после тоа? Тоа е влезна Милошевиќ да влезе. Конфликт. Од нас ние мора да добиеме 70 на референдумот, зачувајќи по тоа не разговараме. И го чека, влече, дава предлог кој знае дека нема да може да пройде поради Србите, али време добива за собствениот народ. Што собствениот народ го представува, не представува он Конфедерација Југославија. И таа игра успева да извлече Македонија мирно со последниот договор со Аджич да се извлечат, а не да легнуваме пред касарните, пред тенковите, да се глупираме кој што сакаше и како се вика ВМРО тогаш. Значи, методологија на независноста е клучот. Вие може да ја немате независноста од многу зборење за независноста и да изведете на начин да ве смачка. Плюс референдум. И плюс референдум. Тоа е едната работа. Втората работа е што 92-ра. Ја не можев сам тоа да го направам, колку мене да ми се свиѓаат американците и да сум соработувал со нив. Он донесе одлука. Они да се стационираат во Македонија. Прво, во рамките на Умпредеп со војска, 200-200, на граница со Србија. Влезот од Србија во Македонија ќе беше дочекан со судир со американските војници. Тетово. Тоа е многу важен елемент кој нас, надвор од НАТО, без одбрана, без ништо, не е многу важен. И второ, целокупната раздавачка агенција беше сместена во Скопје од 92 до 96. После се префрли у Софија. Значи, од овде оди војната во Босна. Албанско-српскиот спор, српско-грчката комуникација. Они од овде, ние ги знаеме сите куки што им ги најдовме тука на водно, кај што беа сместени целокупната. Шефот на агенцијата од Македонија два пати добива дупло А. Тоа е најдобар знак за разузнавач кој направил услуги. Нашите разузнавачи им помагнаа една екипа да откријат кои се српските позиции во Босна, пошто они беа во КОС работеа, во ЈНА, они ги знаеа Босна, знаеа Албанија. Тоа беа клучниот логистички момент разузнавачки за американците, беше од нивната агенција овде. На тоа се гради дипломатијата со САД. Не се гради само на тоа што имаме ние посебно убави со лепи очи и плави и они се као нешто фини. Ние имаме изградбан чекор по чекор на таа дипломатска мрежа и политичка линија која на сеа не брани, ни ги прави албанците предвидливи. Преку, знаеш, предвидливи со нив. Иначе вака ви разговарате за Охридски, ќе доаат други и кажат што сте зборили со овие, појма немаат, бегај таму. Нема така, вака со американците еднаш ќе завршите со нив. Каде е проблемот па со Вашингтон? Беше најавен амбасадор во Вашингтон, не се случи. Важевте за американски човек. Значи, не ми е, 30 години важевте за американски човек. Дури нападите на вас или врз вас беа, бидејќи сте
продолжена рака на американците и вие го кажувате тоа што американците го мислат, дури кажувате и повеќе од тоа американците што сакат. Одеднаш има вето, блокада за ваше. Не ми е, ни мене јасно каква е блокадата, што е блокадата. Може да е прилично ефемерна суета на Рикер, не ми е јасно тоа. И не мислам околу тоа посебно. Оставив отворено, мене ме поканија владата и председателот ме поканија на таа функција. Јас не таа функција whatever што и да е. Ретко станува министер за надворешни работи амбасадор, тоа е ретко, тоа е во принцип вандерштул, тоа само во Обединети нации, билатералните држави се изменува. Стево Црвенковски беше во Лондон. Тоа кај нас ок е, да. Меѓутоа во принцип во земјите кои имаат традиција, министерот за надворешни не станува амбасадор, не е пристојно. Тоа е професионална линија која не се бутаат сите од надвор, али во Обединените нации може. Во Обединените нации да, јас тоа им го сугерирав од почетокот. Нив им беше многу важен Вашингтон, кој е се уште празен. И тоа они одлучија, не знам како тоа оди, дали до крај го одлучија, дали добија некакви само првични консултации, не сакам да се... Сега Кристофер Хил доаѓа во Белград, малце се пролонгирал на еден или два месеци, нели целата таа постапка, целата таа процедура, не оди по скратена постапка, туку по регуларна постапка. И приказната дека екипата на Хил сега се враќа на враќа, голема врата, во Македонија, на Балканот и така натаму. Правило фино. Да, тоа е она екипа на... Иако ние не мислиме дека Рикер е дел на екипата на Хил, ние беа секојаш во некоја ривалитет, конфронтација и така натаму. Не, туку Рикер е многу по-лесен дипломат од Хил. Хил е многу сериозен. Па, да, многу помала марка. Тешкаш, значи. Помала марка. Тоа и така функционира. Може да и се наљутил, ја во една колумна, знаеш, ја пишувавме тоа. Му напишав, затоа што тогаш ние страдавме, знаеш, овде од гуревистичкиот режим и стварно беше тешко, а он секој ден си имаше среќавање со Мјалков. Ама секој ден. Се, јас му напишал, веројатно, јас му заборавил таа колумна, дека е повише со Мјалков него со жена му дома. Суети се тоа. Но тој не заборав. Тој не заборав. Значи, тој не заборав. Има две работи. Прво, он е ваш договор со Милутиновиќ, формално признавање на Македонија и на СР Југославија тогаш, во авион. Вие се враќате, нели, како ги нарековте, Rolling Stones турнеја, отприлика. Значи, но тоа е клучот. Таа 96-та година, мислам дека по атентатот на Кирил Глигоров, Македонија ги заокружува тие своји некои дипломатски активности и атентатот на Глигоров. Остано на ваша изјава, пресконференција, кај што алудирате на мултигруп, во еден временски период, мултигруп кој е формиран од второ управление на Бугарското разузнавање, со сериозни врски со Украина, сериозни врски со Русија, во врвот на неговата мок 7-8 милиарди долари тежи Илја Павлов. Подосна Красимир Каракачанов го винуваше Никола Груевски, како го викаше бегалецот Никола Груевски, кој работел во банката на мултигруп во Република Македонија, тоа е Балканска банка. Што е суштината после 25 години, како вие гледате на атентатот? Јас тоа го сметам како нековид за изместување на Македонија од незината траекторија. Трајковски мостар 2004 година и пат една на втора влада и така натаму. Значи, во клучни моменти ние имаме некој изместување од траекторија. Па јас со таа пресконференција сгрешив. Тоа беа податоци од нашите безбедносни служби и мислам дека требаше да ја прескочам. Бидејќи сите линии водеа кон Белград во основа. Белград. Да, тоа се случи во тој период кога сето сивеве потези за кои разговараме, тоа е одлуката да американците дојат тука, дефинитивно од кршу, тоа е Македонија, оди надворот, се ја откачува Србија. Од пакетот, и тоа е, знаеш, неповратно. И тоа не могу заборавија Србите на Киро, бидејќи го сметаат како свој човек, се, да речеме, како белградски Чира, човек. На Чира, дека може да му влијат. И тоа беа тие последни обиди на Милошевич на тој директен контакт да види докаде е, дали има шанси. Ја мислам дека тоа е, убеден сум дека е тоа, не мислам дека е тоа таа линија. Сега, тие големи служби, знаете, никогаш не го прават тоа директно. Може да ги користат албанци и бугари, ако сака можат кавканци да користат, не, тоа важно. Важно дека линијата на инспирација беше единствено таа, бидејќи тоа беше единствениот мотив на можно изместување, односно враќање на Македонија таму каде што тргна. И тоа не успеа, и после тој неуспех, внимавајте, една година, они конечно не признава. 96-та. Ја подпишуваме тој договор со Милованович, па ме носат кај... Бил Милутиновиќ. Кај Милутиновиќ, пардон, па ме носат кај
во Караджорджево кај Милошевиќ. Па седиме, па сега он пуши, па тие пуреши ги пуши ствари погрешни поли тие едни холандски место кувански, неа везе, фейк, не е важно. Седиме тамо, разговараме малку, он ми вика, се распрашува што сум бил ја, дека сум бил министр за внатрешни, валја пуше, се свиѓа кога некој е бил министр за внатрешни, а поубедлив му изгледа. И вика, знаете шта, ово за вас, ово не е битно ово што вас грци не признају, за вас е битно тоа што сте данас урадили са нама. Беше управо за тоа. Дечо, точно знаеш. Ова што сте урадили с нама, тоа е битно. Вие тогаш ги симнавме нив од врат и реално станавме, мислам, независна, без голема опасност да се загрозе таа независна. Пачко се чува со новом пеперот на Јанша, излезе во еден временски период, од никаде, никој не стоеше позади тоа. Подосна се каже дека Брисел стои, па не стои Брисел, па доставено е, па недоставено. Меѓутоа, формулацијата беше последен обид за решавање, финално решавање на условенското прашање. Босна, Црна Гора делумно, или Косово и така натаму, и Западен дел на Македонија, кои били присоединување кон Албанија, со финале враќање на Никола Гурински на власт. Подосно ифеме се излегува, операција Конски скок и така натаму, и така натаму. Што беше... И имаме една оставка на Зоран Заев, каде што ги губи локалните избори со 50 или гласа разлика. Имаме еден распад систем, генерално, партијски што случува овде. На крајот таа операција требаше да финишира со ново парламентарно мнозинство. 11-13 ноември минатата година. Инцидентно е, поврзани се сите овие работи, сите тие елементи во една голема приказна. Што е суштината на целата таа финална разврска? Па не знам, морам да кажам дека мене не ми е докрај јасна таа логика на цртање на... Тоа ја го нарекувам цртање на салфета. Тоа го правеше Туџман. Сумилуши. Граница меѓу вас. Тоа е тоа цртање кај што десничарите кои мислат дека го разбираат светот јасно и го разбираат најчесто во чисти држави, па посебно тоа на Балканот е невозможно експлозивно и така натака, али тоа стои. И вика тука сега што комплицираме ние, дај тоа да го расчистиме и да направиме нови граници. Сето тоа има консеквенции. Јанша го третираат како проблематичен премиер во Европска Унија. Прават вицеви со него или го држат на страна. Исто како и Орбан, фактички. Во еден дел се повлечо тоа после, па демантираше. Али у принцип се појавуваат time to time и тоа најчесто од тие десничарски групации. Кај нас имаше таква една операција. Едно време памтам и Џаферија разви дека мултикултурниот концепт не може да се развие, дека треба да се пат за време на војната. Имате формален предлог, човече, од Академија и од Лјупчо Георгиевски, таа се заборава малку. Ама тоа беше па поддржана индиректно дека тој предлог околу ти треба се разговара со Стојанов. Стојанов не е надвор од тоа. Председател на собрание. Па да, па тоа се изгуби одеднаш, пошто пропадна скандалозно. Лјупчо Георгиевски вели и Борис Трајковски, дал премолчена согласност, тоа објавено во Нова Македонија, објавено во вечер, значи во државни медиуми на република под контрола, кај што мнозински е такви моменти пропаднаа на тој начин и второ, картата овдека малку повеќе е дефинирана, тоа америчко присуство не треба да се подценува и да се прават овој тип, одедна се замолкна причата, бидејќи сепак тука е дефинирана приказната околу присуството на НАТО. Останува отворена приказна на руското присуство во Република Српска, која е сериозно и се засилува. Меѓутоа, они сакаат само тоа да остане. Значи, Македонија мора да се заврши сега, брзо, со Селиов е проблем со овозможување на Бугарија, достоинствено да излезат. Да излезат. Бугарија исто времено има своја улога на линија со Украина. Ова со Србија, Косово го држат под контрола и оди чекор по чекор, затоа и го поддржуваат. Вучич, независно од вокабуларот, он фактички тоа го прифаќа. И се останува само Република Српска, која е толку арогантна што мисли дека Србија треба да ја прибои кон себе, а не обратно она кон Србија. Таков еден... Во нивната анализа на 30 невралгични точки во светот, американците само Република Српска од Балканскиот полуостров и од Европа ја стават да, како можно потенцијално. И тука ќе има една концентрација на крајот и ние се движиме кон тој брз расплет. Она формулација на Путин, или Путин е дефиниран како човек што сака да го обнови Советскиот сојуз. Пи овој случај Украина, па Казахстан и така натаму. Мене ми се чини дека може би треба малце да го прошириме пакетот.
бидејќи амбицијата на Путин не е само тие 16 постсоветски републики да ги врати назад, туку да го врати и зоните на влијание. Ние како поранешна Југославија, или тето Југославија, сме биле 50-50 зона на влијание. Дали тоа може да се случи во Македонија, бидејќи ако анализираме ставката на Зоран Заев, формулацијата во изборната вечер е дека многу пари се влезени надвор од Република Македонија во изборниот процес. И она хистерија која се случуваше во Црна Гора, околу црковното прашање, таа хистерија се случуваше во Република Македонија. Финалето трябваше да биде 13 или 11 ноември, формирање на ново парламентарно мнозинство. 23% од вкупните граѓани, тоа е информација на Стео Пендаровски во едно од своите интервјуа или во новогодишната обраќање пред македонските пратеници, каде што мнозинството македонци смета дека треба да ја смениме стратешката определба и правец, во правец на Руската Федерација, не на ЕУ и на НАТО. Може ли Македонија да биде пуштена низ вода? Па сега не верувам дека тоа може да се случи, дури и наспроти велам колебањето кое може да се јави кај некои политички партии, па и кај дел на населението, кое е присутно по таа панславјанска, whatever, каква и да е варијанта. Многу е лош тој филм, меѓутоа независно се врти стално. Од една страна, високи се подршките на НАТО и на Европската Унија, наспроти сите разочарувања, одат преку 56%, што е релативно високо за земјите. Бугарите не ставија вето за прием во НАТО, ставија вето за прием во Европската Унија. Мислам, тоа се финеси кои треба да ги гледаме, нели, во целиот овој спектар на односи. Второ, има еден архи мотив кој државите ги тера на надворешно политички потези. Не треба секојаш да го заборавите. Тоа е два клучни мотива се предава. Тоа е самоодржување и развој. Нема други мотиви. Кај самоодржувањето, инстинктивно македонците сметаат дека НАТО не само одржува по-добро од предходниот период. Колку и да ги сакаме, не кеме, не знаеме какви се американците за еден дел од нив, што е сега ова, колку ќе не кошта, бла-бла. Тука се. Важно, границите со Косово, знаете, тука се, ова, она, престануваат, е големи безбедностни проблеми. И тоа инстинктивно го чувствува населението и затоа таа подршка, дури да е симпатијата према Русија, реалната подршка према НАТО. И кај Европската Унија развојот. Значи има прилични, тоа се сериозни пари. 14 милиарди евра уси са Бугарија од првите години на влез во Европска Унија. Еве, ние 4 милиарди да излеземе, значи тоа се сериозни пари. Развојот е тука. Еден буџет. И сега ние ќе расправаме дали ќе се распаднела Европска Унија или имаме егоистичен национален интерес да влеземе и да ги повлечеме тие пари, во таа смисла да целокупната структура на македонската држава се менува и начинот на живот и нивото и све. И во таа смисла имаме прилично два драйвера јаки кон таа линија, кои нема да можат, да се вратам на твоето прашање, да го поколебаат се одеднаш да почнеме да измислиме Евроазија. Во средната приказна, кога нас коската ние тука треба да ја гризнеме коската. Што ми е дилема? Го решава Заев со преспанскиот договор, прашањето со Грција, или клучниот проблем, сметавме дека тоа е клучен проблем кој 28 години држи Македонија надвор од ЕУ и НАТО, ги добива изборите со Пендаровски, ги добива парламентарните избори 2020 година и губи на локалните избори. Како во 3 години да се повампирува, дури мислам дека Заев и не е казнат за решавање на проблемот со името со Грците, кој казна за многу клиентелизам, може би корупција, Драги Рашковски, целата таа екипа. Значи, не контрола врз власта. Значи, премногу видлива корупција, бидејќи ние во време на Никола Гуревски не разговаравме за корупција, бидејќи корупцијата беше сконцентрирана во рацијата на 3-4 луѓе, но ве другите им даваа само, им фрла само да редини коски за Нова година, за Божик и така натаму. И така натаму. Одеднаш доаѓа распад систем. Тој дури е неприроден тој распад систем што се случува од ново мора да па некој не е реформирано од целата ова приказна. Што по вас се случува освен овој клиентелизам, заборавање на своите гласачи, на своето членство и така натаму? Не, види, тоа е доволно. Ја мислам дека тоа е доволно. Толку мокно. Тоа е доволно. Тоа е доволно за... И тоа го покажуваат гласањето на нивното гласачко тело. Тоа, јасно е, таа врска е кај овие избори многу директна. Значи, едно е тоа што се зборува за корупција. Меѓутоа, еден од градоначалниците, да не го именува, најскандалозната победа, ги добива изборите со тоа што ништо друго не прави. Ништо друго не прави. Ни кампања, ни ништо. Од своите луѓе кои ги има во општината, добива список од 300 до 30 граѓани кои имаат отворени проблеми во општината.
И оди само кај тие 328 на врата и вика, види, ја доаѓам у петок, тебе у вторникот овој проблем ти е решен. Само тоа. Добро, сега ВМРО го подржува плюс тука, ама го добива тој дел, оти тоа има сегмент голем, не само ВМРОвски. Бастионот на СДСМ. Го бастионот на СДСМ. И го добива на тој начин. Значи, таа услуга, конгрегианите, кои им е тешко, мора да внимават. Овие се по... Има едно општо зборување, седиме на маса, седумо сум луѓе, кои се сите од левицата и сите заклучува дека сите своји работи ги завршиле во администрацијата, преку ДУИ или преку корумпирани ВМРОвци. Абе, еден немаше што завршил преку свој човек работа. Абе, тоа е невозможно. Партија не може тоа да го прави така. Ја не можам сега мојата работа, ама била валкана, не знам каква била, не знам, требало врски да ја работам преку ДУИ, човек вработен у ДУИ или преку... Добро, Фрчковски, ако има формулација за робена држава, и ако има настане на 27 април, кај што гледаме како се предава власта од Заев, или од хунтата на Заев, оставка после изборен пораз, и 27 април како се предава власта од Никола Груевски, и формулација од Европска унија дека имаме заробена држава, успеа оваа власт во овие 4 или 5 години да демонтира таа заробена не, држава? Не успеват. Ние се уште живееме у демократија. Посилни се тие, што е суштината? Вие сте били министр за внатрешни работи, гледате дека тамо во безбедносните структури се уште ела мора да помане многу посилен од СДСМ. Не у безбедностите, прво администрацијата. Они успеваа со законот последените, таа маестрални потези на криминално маестрални потези на Маневски, да ги бетонираат своите вработени. Не може да ги сменат. Они се се уште многу присутни, несоответно многу присутни нивниот партиски апарат во администрацијата. Затоа велам, они вршат, нашиве вршат работа преку корумпирани ВМРОвци поише него преку наши. Нема институција кај што ВМРО се уште не е на власт. Зборам за вториот, за третиот ешалон. Тоа е едната работа, кој е алиментирањето сега, кој е доаѓа од локалната. Втората работа е што они успеваат да ја прикажат, се е многу важно тоа владата како ќе го изведе, надворот техничката способност, знаењето на премиерот, он мора да биде, како ние велиме, малку звер во бидејќи е партиски лидер. Он мора да ја кохеренцијата на партијата да ја води, да се добие впечаток. Сега веројатно Мицковски мисли дека преку новиот премиер е харизматски политичар. Се смета себе, затоа што не знам прошол избори не мога. Во таа смисла треба се има прва победа, успеал заедно да го единствена прва победа, да. И сега тука е спрето историја. И сега во таа смисла тоа е една тажна ситуација, али мора да се издржи таа приказна види на крајот на кришата. Два мандата, па само Меркел успева 16 години да биде. Значи, два мандата кои истераш, нормално дека им доаѓаш довде на луѓето да си најболи у свет. Али мора да ја сработат работата, велам, кон своето гласачко тело пред се и да го решат ова со Бугарија. И во таа смисла тоа ќе биде мастерпис. Може да се соочат после тоа со кого сакаат. Гледте, Пендаровски намириса, кај Пендаровски, говорам за ВМРО ДПМ, не страф. Бидејќи Пендаровски сака се допадне на сите. И околу избор на градоначални, избор на амбасадори и целиот тој процес, тие намириса страф кај Стево Пендаровски. И тој страф сега не само што користат, туку го злоупотребуваат во целата оваа работа. ВМРО ДПМ со 290.000 гласови победи на изборите, со помалце од тоа со кој изгуби на 2017 година, барат брзи предвремени избори, бидејќи знаат, ако нема брзи предвремени избори со ова Данела Арцовска Скопје, со неуспешни градоначалници, СДСМ ќе може да се врати во кондиција, да се врати во игра, може да не победи, но да има некоја нерешено тука, па заедно со ДУИ да направат некоја нова влада. ВМРО има потреба да не им се случи дежаво, тие мислеа дека победија со референдумот 2018 година, па не го искористи референдумот како што планира да искористи, ќе инсистираат на предвремени избори. Како се спаси СДСМ од една таква кампања, агресија, барање? Види се, јас не би го користил терминот да се спаси, туку да од влада е како што треба, бидејќи ако намирисаат, кај во политиката све можат да ви простат, може да ви простат и грешка, меѓутоа нема да ви простат слабост и хезитејшн, она двоумење. Да не знаеш што да направиш, се плашиш, тоа нема да ти прости. Кај Заев намириса слабост? Не кај Заев, меѓутоа гледате како реагираат кај кога тој е предусетлив, може би да користам терминот, сака да им учини, сака да направи демократски потез, сака процедурата да ги вклучи. Во процесите. Они тоа не го гледаат така.
При тоа мора да се внимава, при тоа вклучување треба се држите до уставот. Не можете вие да не е тоа приватна активност. Значи, уставот има баланс на власти. Кај амбасадорите, власта е префрлена кај председателот. Тоа се негови амбасадори, де факто. Независно кој му ги предлага, тие стануваат негови, он ги предлага. И уставот не вели дека собранието треба тоа да го потврди и да го може да го измени. Во собранието не може да се расправа за личноста на амбасадорот, за тезите се расправаат негови, бидејќи комисијата за надворешна политика исто се бави со надворешна политика и да одат во иста насока како што има амбасадори, да не удираат еден у клин, друг у плоча. Ке смета дека нивна врвна победа ќе биде ако ве блокираат да бидете избрани. Не, видите, па, они не блокираат само мене, они ги блокираат на пример лустрација, прво... значи тие години потрошија за ваша една лустрација или како министер за како министер за и го добија извештајот од Прибе, кој целокупната лустрација сруши како инструмент на ова. Во овој случај ниту не се откажува, тука е проблемот, гледа. Не, во овој случај гледа. Странците, мислам дека странците два пати прават погрешна проценка дека ВМРО, ако го имаат под контрола, ќе ги реши клучните. Па дури вие давте таа теза дека ВМРО мора да биде вклучено процес на решавање на името дека десни партии така. Тоа се американски или стратегии кои мислат дека и два пати ги рушат со војна 2001 година и со шарена револуција. Значи ВМРО една или две години доека не се нафатира. Они имаат инстинкт ваков. Ке бидеме силни, ке се наметнеме, секогаш кога можеме ке го искористиме слабоста на бе, тоа на крај странците ке го верификуваат. Нема што да прави. Мора да го тој момент, да, тој момент им е инстинктивен, не треба многу да мислат, тој не прави стратегија. Во таа смисла они имаат анимален инстинкт политички. Да преживеат. Да преживеат и преживеат и да бидат јаки, да бидат силни, силни. Да покажат одлучност. Да, таа работа ја плаќа предусетлив политичар, бидејќи они, внимајте, они е сега блокада, они предходната група амбасадори ги блокирале година дена. И практично, нема амбасадор оваа власт на Заев и на Пендаровски, пратено амбасадор Саглам, не е замена, не ова, до сега ни еден. Они ке завршат мандат, ке им завршени, немат амбасадор пратен на човече, ова им се смејат. И уште ги со извинување дупчат им на расправата во парламент и викаат скандал, бе, вие немате нигде амбасадори, поише од 5 години немате у Вашингтон амбасадор, немате нигде у Њујорк, им држи придика човече, он ги блокира на начин што на најбезобра, најселски начин, не закажува седница на комисија. Че во таа смисла, Собранието ја нарушува уставната поделба, ја презема пред себе практично блокадата и фактички позицијата на председателот ја подгазува. Тоа не сме ја дозволи, председател. Колку сака да биде фин кон нив и може би е добро таа ситуација да покаже предусетливост, али не сме ја дозволи својата позиција уставна да ја подгази со разни финти внатре. Немаме состанок, имаме, ќе дискутираме, овој да, овој не, нема, не се они у позиција преговараат. Тие го рушат се ја. Уште успева да го рушат се и одонесат владата два пати до пајање, до клиничка смрт, па бега Сашо Мјалков, па повторно клиничка смрт на влад. Пред нова година во домашен притвор вратени Сашо Мјалков и Јордан Камчев, Никола Гуревски, значи тоа е трилингот на играча кој се персонификација на заробената држава во Република Македонија, во бегство во Унгарија веќе трета година. Како македонската јавност тоа да го доживе? Гледа, таа заробена држава е исклучително мокна. И кој тука ќе додадиме таа олигархија која е формирана во нивно време, и ако ВМРО ДПМН е почнат процес на рушење од 2011 година на средба со Хилари Клинтон и со Џо Бајден, кој е потпредсател во Вашингтон, успеват 6 или 7 години да останат на власт. Па дури изборите 2016 да ги добијат со 20.000 гласа разлика или два пратеника повеќе од СДСМ. Значи, дека тој систем е се уште многу силен, многу жилав, финансиски потентен и така натаму и така натаму. Најде, тој систем се подпира на две точки. Едната точка е стравот на македонците од отварање, реално. Како отварање? Кон Европска унија и кон све друго. Најде, тој е мал народ. Ние сме мал народ. Ние сме со пописот нов, ке скочиме околу 1.370.000. Македонци? Да, 1.800.000 сит. Албанците исто толку колку што биле, 24%, малко. Тоа е 1.300.000 субстанца, културно зборувам, за не граѓани. Културолошка субстанца што го носи јазикот, историја, култура, све све. И се судира, замислете сега, Гоцевата идеја, не ви треба друга идеја. Никој не ве мрази, сите ве сакаат. И сега вие се културно надпреварувате со 6 милиони албанци, 10 милиони срби,
8 милиони бугари, 10 милиони грци. Тоа е културниот надпревар за нас. Инфериорно се чувствуваме. Види се, дел од нив. Или сме најболи, значи или сме евреи тука, или не сме видливи. И државата почнува да ги дига протекционистичките мерки со Европска Унија. Они мора да ги пуштиш да пазарот да влегува. Еве сега ќе ви дам пример. Компанија се формира у Скопје. И менеджерското место, труст, инвестиционен труст, менеджерското место доаѓаат екипа од Париз и сега двајца македонци конкурираат, двајца албанци од Албанија, еден Косово, еден Албанија, србин, бугар. Тоа се конкуренцијата за едно место менеджерско. Немаат они во врска да земат државјанин. А седиште е во Скопје. И сега гледате, ние или сме најболи, или че не нема. 1.300.000. И тоа, види, во предизвикот на отварањето. Сега последица од тоа каква е. Македонците знаат кои се. Ние немаме елитно образование, го уништивме. Немаме елитно здравство, кое треба да биде елитно, не назад го вративме. И се вика, ние че се такмичиме. Тоа е моментот на силата на ВМРО. Он вика вака, не е бе какво отварање. Ние ќе ве браниме вас. Тука. Ние че си седите тука, затворени од дупка. Ние че бра, че збориме дека сакаме тамо, че бре. Тоа е силата нивна. Затоа гласаат 300.000 нонстоп за нив. Затоа што тие луѓе ќе ги видиш по просек. Тие се ксенофоби, се плашат од други, затворени. Тоа е нивното гласачко тело. Они не сакат како, они знаат какви, кои се, како ќе се такмичиме. За ние вика ќе не отворат утре. Како бе ќе не отворат? Па ние е ужас. Е сега тоа е силата нивна и плюс во политиката има тоа што го спомнав, методологија на моќ. Ние сме цврста рака, ќе покажеме, ќе удриме, ќе сгазиме, ќе казниме, тоа елемент што сакаат властите. Природно олигархијата инклинира кон нив. Бидејќи самата олигархија се чувствува неспособна освен еден бајце или полица. Сега како да ви кажам, после изборите локални имаше десетина судии што плачеа. Гледали овие че се вратат, плачат луѓето. Судии, са нема везе, локална власт, бе, ало. Страф. На Мијалков во искачење од затвор, му се построи полиција, страф. Гледате, човек што е у затвор. Што е 5 години, од 2015 година, веќе не, гледате, тој однос не е шеф на ДБК. Тоа треба да го извлечете подал. Во политиката која влегувате, не смеете да сте слаби, човек. Ви имате различни принципи, окей, меѓутоа мора да покажете конзистентност, цврстина, контрола, сервисирање на вашите... Како чувствувате, например, како се чувствува обичен македонец, кој се плашил од таа власт, едва и 2015 година со помош на странци излегол да протестира шарени релуци да га натаму и човекот против кој протестирале, говорам за Никола Гуревски, 3 години во Будимпешта, во Унгарија, во Мађарска. Како тоа да го прими, како тоа да го свари? Тие луѓе покажува дека се посилни ден-денес од државата. Излегуват и Јордан Камчев и Сашо Мјалков. Некој има направено политичка проценка зашто ги пушта. Значи, ниф ако ги пуштите на слобода, или ќе ви користа за одредени процеси, пакет 5+1 со Бугарија, стабилизирање на државата, или ќе ви прават политички кризи. Значи, ви имате избор што треба да го направите и проценка што може да се направи. Тие го да, меѓутоа не како вие тоа го гледат. Например, имаме паѓање на Зоран Заев, имаме паѓање на Зоран Заев, одеднаш ослободување на овие двајца од притвор. А Зоран да, ако ги наредите така, доминото изгледа тоа како еден чекор, чекор, чекор по чекор. Некој па, знаете, кај притворот може да биде проблем и... Никогаш не сум бил спремен докрај притворите да ги бранам на начин на кој ние ги пред... Дури и према овие луѓе кои се очити криминалци. Не ми се допаѓа начинот на... Они мора да му донесат второстепена одлука на време. Например, во случајот на Мијалков. Они одлагаа второстепената одлука, притворот да стане абсурдно долг и потоа да му го прифатат излегувањето. Тоа не е одлуката во втор степен, да одлегува предок. Нивната контрола на судството е многу поголема од контролата која... Не можам да проценам дали имаат контрола или судиите едноставно се лоши. Се построуваат. Имаат посебна... Тоа е една посебна мафија судската. Мислам, таа не, дури не ни влие, дури политиката можете да одвоите. Вие го дефинирафте потегот на Под наводница.
потекот на Михајло Маневски како брилјантен во негативен смисла на разговорот, или на почетокот на разговорот, значи ти им ги имат бетонирано позициите, Тевтерчиња, Сваровски и така натаму, и око цело време водат кампања ка царска, рускоска судство, де факто контролата врз процесите ги имат застарени се случаи. И тоа не е директна корупција, ги имат и повработено синови, керки, целата структура судска, судството, тоа, тоа се луѓето, нема да ги донесеме од Данска. Кој е мозокот на таа операција, Груевски, мислите? Не знам дали има мозок, тоа сега функционира, знаете, партијата нивна функционира, она не ги заборава тие линии и подвлекува помалку. Не се тие доволно јаки за да може да слушат власта, да не ги преценуваме. Меѓутоа, очигледно дека таа линија функционира по таа клиентелистичка. Таа ВМРО е супер клиентелистичка партија. Значи супер. Ако има нешто клиентелизам, зборете, ве морализирате го. Тоа е све поврзано во смисла на деца, жени, вамо, долгови од овој, од оној, тоа е све врзано. До каде би оделе американците во тој нивни прагматизам? Два процеси, два договори, тој е преспанскиот и тој е овој договор кој е направен со 2001 година, рамковниот договор, дека тие два процеси или два договори кај што се спонзори американците, не треба да бидат проблематизирани. И ВМРО тоа го прифати. Гледате, само 10 дена после изборот на градоначалници, тие се такмичеа, се трка кој побрзо од нив ќе каже дека Северна Македонија е политичка реалност. ВМРО како да ја научи лекцијата, да збори едно, да прави друго, па НДА ги взема во процес на переговори како продолжена рака на американската ЦИА и така натаму, па една обука, па втора обука, па првата анкета кај што се најава пораст на СДСМ на изборите анкетата на НДА која е летото објавена, се подготвили ва мора да го вратат на власт бидејќи покажа кооперативност, а да таа кооперативност реално стои за таа заробена држава Груевски, олигархија, Камчев, Мигалков и така натаму. Аз мислам дека тука треба малку да се релаксираме. Ние живееме сепак у демократија. Не можете да избегнете промени на власт, не мора да ги објаснувате со конспирации некој да ги врати нив. Меѓутоа, владењето на СДСМ, по моје мислење, ја би го поставил така, треба да заврши работа во овие 2,5 години. Прво, не знам како ќе продолжат таму, али овие 2,5 години они треба да завршат една работа, а тоа е процесот со Бугарија и фактички ние влегуваме историски во нова етапа на македонската држава. До сега сме имале алиби, овој не кочи, овој не држи, овој не прави, овој не прави. После ова, ние тоа алиби го неаме. Ние сме сами соочени со тоа дали не бива или не. Значи, тоа е една нова ситуација. Ние не ја гледаме таа новост на таа ситуација поради обштите теми што ги расправаме дневно политички. Тоа е суштински нова ситуација. За нас ние немаме такво искуство да не плачеме. Ево ова последниве изблици на плачење се македонизмот. Леле, овие неаке не уништат. Они, ние функционираме ако некој ни се заканува. Се во случај нема кој да ни се заканува, решените главни проблеми. Тоа е историската улога на Заев. Сега не фрла фактички, фрла у нова етапа на нашиот живот, воопшто. Во таа ситуација, тоа кој се заврши, ако ја стегнат работата околу своето гласачко тело, се овие 2,5 години, значи сервисот кон своето гласачко тело, не партиските членови. Гласачко тело, тоа е друго. Тоа се симпатизери, тоа се луѓе кои луѓе граѓани кои им зависат животите од маркица, од ова, од оно, брате, се заврши. Тоа они можат слободно да се соочат во тевр како сака да изборот. Ние ќе бидеме во ситуација на шини кои не можат да не вратат назад, ниту да не скршнат десно. Значи, Бугарија мора се заврши и ова сервисов натрешен 2,5 години да се стабилизира за да може самата партија да се засили од оваа ситуација во која сега, кохеренцијата внатре, таа може да се соочи после тоа со противник од десничарскиот тип, кој никогаш не презел одговорно за битна работа во Македонија. Ама никогаш. Значи, 91-во самостојувањето, референдумот 91-ва, предлог да не биде референдум да биде собрание. Само 93-та влезот во Обединети нации, 2001-ва рамковниот, преспанскиот, ни една ситуација во која они требале својот рейтинг да го стават одговорност и да речат вака мора дечки гласачкото тело. Не, они секогаш друг да ја заврши, они буџетот ако може после да дојдат да го делат, тоа тоа да. Значи таа ситуација ќе биде иста и сега. СДСМ ќе заврши тоа, ние влагаме нова етапа, фала Богу. И ВМРО тука ќе се стопори одма тука на врата, да дал може да го подели буџетот ако може после тоа, рад без одговорност за историските теми. Значи на крај, во финалето ќе има конфликт на бугарското и македонското ВМРО.
то што историски било најтежок проблем. Бидејќи ако ги слушате бугарите, Сандански, Гоце Делчев и така, Даме Груев, никој, тие сите припаѓаат на едно историско миле. Ваморовско историско. На крајот на финалето, македонското и бугарското ВМРО ќе треба да дефинират, да се соочат, да дефинират кој каде припаѓа и кој праве се движи. Да, не знам, тоа ќе биде интересно, затоа ти треба тричко подобар експерт од мене, ама овај, тоа ќе биде интересна ситуација, а левицата на ВМРО треба да отиде тамо кај што е, они треба Димитар Влахов да си остават насловот на својот институт социјалдемократите и треба да формираат една идеолошка, малку појака концепција околу тоа како ќе се движи македонецот кој треба да влезе, да се отвори, да не се плаши и да се затвара за да влезе, да биде македонец со посебни потреби. Значи, треба да биде еманципиран македонец кој не се плаши од отварањето и кој го влегува во тој предизвик. Левицата уште не направила проект на таков македонец. Десницата секогаш го има. Тоа е традиционалистички, бла-бла-бла, митови јаки сме, нејаки сме, али не држат надвор од играта. Левицата мисли дека технолошкиот развој автоматски ќе реши културната дилема. Нема. Ние ќе имаме културен проблем да преживееме како видлива нација во нормална, сите не сакаат, во нормална конкуренција на регионот. И за тоа треба идеолошки профил да направи, левичарски профил. Тоа и преостанува да го направи, така да таа има многу работа во основа. Фала многу, многу среќа. Јас уживав во интервјуто, се надам дека ви уживавте. Прво интервју, прва емисија во 2022 година. Била каква ќе биде првата емисија, така ќе биде целата календарска година. Ако судиме по оваа емисија, по ова интервју, се надам на една добра календарска, добра телевизиска сезона. Ново дружење за 3 дена, недела во 22 часот, до недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонио, каде и да си.